Имав сугестии околу забелешки за мој термин. Поради времетрајањето на мој термин, имам обврска кон моите колеги лекари дека времетрајањето од 15 минути, како што е до сега одредено, јас не се согласувам лично со тоа, пошто за да се прегледа, иако имавмо јавни и има две јавни расправи околу ова проблематика, мислам дека сега би требало да се смени самиот термин, пошто за еден времетрајањето на прегледа, затоа што за еден пациент кој што на пример од психијатрија, од гинекологија или од друга област би требало подолго време за да се добие анамнеза врз основа на што ние треба да дијагностифицираме и да го лечиме пациентот. Меѓутоа во мојот говор тука имав добиен одговор од колегите дека значи самата самиот мој термин ќе се одреди во согласност со комора ќе одреди колку и потоа натаму ќе се одреди еден прилагоден, значи и адекватен временски термин за тоа. Исто така, јас го поздравував законот за специализантите, пошто ќе биде под менторство, значи ќе имамо менторство за разлика од порано, кој што ментор ќе сигурно има добиено средства за одржување и за надгледување на специализантот, кој што е навистина за поздравување, за разлика од досегашните специализации и специализации, кои што немале можност таква да бидат под менторство и да се одреди одреден број на интервенции и прегледи кои што специализантот ќе треба да ги обави за време на турнусот, со што ќе биде подготвен и спремен за понатамошна работа како специјалист. Има еден дел околу специализантите кои што се вели дека мора да одат некаде во странство на обука. Кој од специализантите може да си го дозволи тоа? Да, тоа, да, пишуваш, тоа, законот е речено дека самиот со своите средства. Значи, тоа доколку, тоа би било малку потешко, може би за некои што, навистина, ќе имаат можности сами да се дозвола. Тоа, инаку, тоа не се покрива, значи, од министерството. Така да малку ќе биде потешко околу тоа да се одлучат, доколку не се најде некој друг начин за да се испратат, како што имамо ми е сега што се испраќаат специјалисти од одредени клиники од на ниво на Република, кој што излегуваат и надвор од Република и се доедуцира, тоа го знаете. Сметате ли дека е во ред Министерство, Државниот испит да го полагаат во Министерството пред Комисија за здравство од Министерството, а не од Медицински факултет? Не, тоа не сметам дека е така и не е тоа така, туку комисијата ќе биде избрана од лекарската комора, ќе бидат значи професори, доктори по науки, кои што сигурно ќе треба да бидат од областа на самата специјализација. Нема не е, значи не е така како што велите вие, пошто тоа ќе биде значи одредено од лекарската комора, ќе бидат доктори по науки, ќе бидат професори наши еминентни кои што ќе ги прашуваат специјализантите. Мислам и сигурно од областа од која што доаѓаат, на која што сами специализираат докторите. Има новина дека тие ќе имаат можност да дежураат, например, за да можат, например, имамо клиники каде што преку ден, за време на 8-часовното време на трајање на работното време, нема да може да изработат ништо, али за време на дежурство истите ќе имат можност, затоа и со ово е регулирано, значи ќе имат можност да си дежураат, за да може да дојдат до пациенти. Кои беа вашите забелешки? Мој, јас, значи, имав забелешка да не бидат на на испитот специјалистички, да не бидат, значи, да биде од иста област, професорите кои што ќе ги прашуваат, да бидат од иста област, да не бидат од сродна, или, значи, не може на гинекологија да прашува хирург, специјализант. Околу тоа, мислам и со тоа, после со разговор се договоривме дека нема сродно, например, психијатрија, сеја сродно, што би било најблиско, за да не има забуна кај специјализантите, кои што треба да одговарат. Или одредените професори ќе бидат, значи, ќе имаат сигурно може би прашања, доколку бидат сродни, за да можат они точно да знаат што и како ќе ги прашуваат специализантите од областа која што и доаѓаат они сами. Значи, да не им се помеша на специализантите, затоа сакав да сугерирам околу тоа, да бидат од иста област, што специализира
специализантот, значи докторот кој што е, да не биде од некоја друга област да прашува, пошто истиот нема да можеби да се снајде или да го знае одговорот на прашањето. Исто имавмо забелешка, значи околу јазикот, значи ја лично не, него мојот колега од Демократска унија за интеграција, значи имавмо забелешка околу знаењето, познавање за на јазикот, по можност да се знае и албанскиот јазик, пошто се знаемо дека имамо пациенти овде во Македонија, мултиетничка држава, и имамо пациенти од албанска националност која што навистина доаѓаат и не го знаат јазикот. Да не знае докторот, мислам, би требало и докторите да го знаат, поред англискиот што се бара да се знае, таму некаде од степенот А2, би требало и би било добро да се знае и албанскиот, зашто навистина ќе биде еден голем плюс за пациентите, исто и за колегите. Мислам дека во врска со ово не би имало проблем заради тоа што сите ние сакамо да ги знаемо и со пациентот да зборуваме на јазикот што ќе го разбере самиот пациент.